Со координирана акција на клиничка болница Штип, јавното предпријатие Исар, јавното предпријатие Стипион и казнено-поправната установа Затворот Штип, денес се чистеше кругот на клиничката болница. Оваа активност реализирана денес е со две цели. Едната е колку што може кругот на болницата да биде чист со еден нов еколошки лик, а другата цел е тест период на соработка помеѓу предпријатијата. Како што вели директорот на клиничка болница Штип, доктор Владко Захариев, тестот е положен. Координацијата е добра и во следниот период ќе следи соработка помеѓу предпријатијата. Минатата недела, во координација со директорот на казнено-поправниот дом Дејан, неговиот заменик Ѓорги, во координација со јавното предпријатие, директорот на јавното предпријатие Исар Александар и директорот Панче на јавното предпријатие Стипион, успеавме да ја направиме, да ја искоординираме оваа акција која што во моментот е во тек, чистење на кругот на клиничка болница Штип. Целта на оваа акција што ја направивме има две сврхи. Значи, едната е колку можеме да го чистиме кругот и другата е тест за да видиме како функционира координацијата меѓу предпријатијата што треба да соработуваат заедно. Според мене, тестот е положен, координацијата е добра и се надевам дека во наредни периоди ќе имаме подобра соработка со нив. Следниот период со јавното предпријатие Исар ќе се спроведе акција за сечење на старите дрва. Директорот на јавното предпријатие Исар Александар Арсовски посочи дека денес со целата расположлива екипа на работната единица Паркови и зеленило излегува на терен и го исчистија целиот двор. Значи денес на помош на клиничката болница излеговме со целата екипа, со целата расположлива екипа на работната единица Паркови и зеленило. Го искосивме и го оплеменивме скоро целиот двор на клиничката болница во Штип. Во текот на денот комплетно ќе биде завршена оваа активност, како што можам да истакнам дека ова нема да биде последна ваква акција. Значи, ќе го ставиме во нашиот план за работа, барем еднаш во текот на месецот да излеземе со наша екипа и да го одржуваме и овој дел од градот. Бидејќи клиничката болница Штип ја користат пациенти од цела Македонија и ова е лицето на градот. Додава дека оваа акција нема да биде последна. Во планот за работа во текот на секој месец барем поеднаш ќе биде организирана акција за вработините да го уредуваат и одржуваат овој дел од градот, бидејќи болницата е лицето на градот.